Сега со следните содржини ќе зборуваме за нешто многу убаво. Запишаниот збор Искра повторно имаме гостин и јас ќе му посакам добро утро и добре не дојдовте во утринската програма. Далибор Трајков, писател, промовираме книга и мощно интересен наслов «Тајните на монахот». Ке слушнеме содржински да. Зашто се не ти се видело само тебе интересно, Слободанка, тука можам ти кажам дека оваа книга конкретно на овој сајм кој што сега заврши беше и најпродаваната. Најпродаваната. Браво и честитки од мене. Секоја чест. Повелете. Дали во добро ти утро? Добро ни дојде и особено благодарам што ни доаѓаш специјално за нас од Кавадарци ова утро. Добро утро. Благодарам на поканата. Голем поздрав на сите гледачи на Алфа телевизија. На утринската програма на Алфа телевизија. Посебно задоволство да бидам денес овде со вас. Ти не одам на 20-ти, мислам дека ја имаше твојата промоција конкретно на сајмот, секако честитки за романот. Благодарам. Но јас секогаш сакам да започнам прво малку со авторот, затоа што без тебе не би ни постоела книгата, така? Да. Е, сега, споменавме од Кавадарци, она што мене лично особено интересно ми се гледа, со оглед на тоа што си писател, успешен писател, нешто што може би во светот не е редкост, но кај нас мислам дека е единствен случај, а тоа е твојата професија, ти си полицаец, и тоа необичен полицаец, инспектор, и колку што разбрав од информации близки, нели, од кавадаричките кругови, дека си бил исклучително почитуван тамо. Прашањето ми е, што, како влезе еден полицаец, еден инспектор во овие писателски води? Па, благодарам на ете, на информациите кои што сте ги добиле за мене. Па, љубовта кон пишаниот збор ја имав уште од најмлада возраст. Нели, тоа се оние детски години при основното образование. Таму додека бев во Кучев основно образование, во моето Росоман. Започнав со поезија, така? Да, таму почнав со пишување на поезија. Некаде напишав 34 песни. Тогашно време тие песни се знае какви беа за на таа возраст, повеќе да имат ритам, рима. И денес кога ги читаш, како ти делува денес? Па, спрема таа смешно ми изгледат, но спрема таа возраст нормално е. И тогаш бев задоволен што тие песни завршува на тоа литературно катче во ходникот од училиштето и беше така потик за тогаш да се пишу, да пишувам песни, но по завршувањето на основното образование започнав со Расказ. Со прекинав со пишувањето, но започнав да се школувам во средното полициско училиште, веднаш потоа и со работни обврски во Министерството за внатрешни работи и на тој начин дојде една поголема стагнација, пауза од пишувањето и јас не во тој период додека не пишував, не очекував дека некога ќе се вратам на пишувањето. Инаку знаев некогаш да пишувам нешто и да го затскријам, никој да не го види дома. Но иако имаше голема стагнација, сепак дојде до тоа да добиеш награда за еден твој расказ, така? Да, вака, јас некаде околу 2000 година беше тоа, пред тоа корона време, што ни е општо познато, нели? Ми се побуди некоја желба да пишувам. Значи, сакав маце да се одморам од оние мисли кои што цело време не ги имаме како полициски службеници, сакав нешто поинаку. И одлучив на Google, побарав дали има конкурс конкретно за некои раскази. Дојдов до една даден конкурс на фондација Такец од Битола. И имаше дадена тема, во врска нешто беше со љубовта. И се одлучив да напишам расказ и учествував на тој конкурс. Беше меѓународен. И бев презадоволен кога ги објавија резултатите. Тогаш беше мојот тогашен расказ, прв расказ официјално, дојде до оние 50 најдобри, вкупно 300 и повеќе раскази од таа меѓународен конкурс и влезе во таа меѓународна збирка на раскази. Потоа во истата фондација се случија уште неколку конкурси на кои учествував и дојдов до тие први награди. И на крајот од годината се избираше за расказ на годината воопшто од сите конкурси во фондацијата и на тој меѓународен
збир на раскази. Мојот расказ «Последната солза» го освои првото место и тоа беше веќе едно време кога јас одам на сет домов, дали да, да почнам да пишувам нешто по-сериозно, тоа е да се одлучам да, да пишувам роман и се одлучив конечно после таа година и решив да го пишувам мојот прв роман и така се случи за Копана Висина. Како ги комбинираш? Дали ги комбинираш? Дали ги двоиш овие твои два света? Полициската работа и пишувањето. Имаш чувство некој дека живееш два животи или наоѓаш некоја спојка меѓу нив? Па, подобро ми е кога помислувам дека живеам два животи. Да. Прибидејќи, гледам да не ја запоставам ни едната, ни другата работа. Пишувањето најпрво на првиот роман го мислев како етен бит подстрек за мене во животот. Сакав да оставам еден лично мој труд, книга една само од мене објавена. Но не очекув искрено дека, мислам, се надевав, но не очекував дека ќе стекнам толкова популярност помеѓу читателите во нашата држава. А политиската струка никогаш не ја запостави за ова цело време. Мислам, ко што ете, сте добри ви, нели, како што кажавте, информации за мене, значи секогаш бев посветен на работа и никогаш не дозволим да барам така ети. Тие што ме познават знаат дека не абстинирав у тој поглед во професијата. Како реагираат колегите твои? Дали ним им е чудно што ете нивен колега пишува? Па се плашат нив да не ги напише во книгата. Да. Па мислам позитивно, позитивно тие што го почитуваат мојот, оние што читаат позитивно се, позитивни се и критиките за книгите, оди најчесто ти си ми се поблиски контактираме значи, секој ден. Како инспектор им наредуваш дека мора да ја прочитаат? Не, тоа се во главно колеги и инспектори, тоа е повеќе се од понежниот пол, од женскиот пол, и тие повеќе читаат и барам од нив реални критики, кои што нормално ќе го подобрат моето пишување во иднина. Сите три книги што ги имаме овде се трите твои романи, со тоа што првиот се разликува тематски, содржински, жанровски од другите, затоа што станува збор за семејна емотивна драма, така? Да. Е сега веќе после тоа преминуваш на нешто што ти е поблиско до твојата професија, по-близко, да. Криминалистички романи. Тајната на монахот е романот кој што денес телевизиски, нели, ќе го промовираме. Овде велиш дека станува збор за мистерија, истражување. Ајде да започнеме од кој е монахот. Па вака сега. Тоа сакам да го кажам. Искрено дека јас, моите романи, барем до сега, дејствата на моите романи се базирани во нашата држава. Сите, заедничкото да, е тоа. Да, сите... Нема шетање Франци, Манци, Англија, Италија. Јас сум тој што... Тоа може би од некои патриотски побуди. Сакам да ја афирмирам нашата држава. Нормално, ако еден ден моите романи завршат и со преводи на другите, да, во други земји, сакам сепак некој да чита за Македонија. Дека ние имаме прекрасни места и затоа ги преферирам убавите... А имаме многу необични настани и со тоа да, да, немаме недостаток. Да, имаме необични настани. Конкретно за Тајната на монахот, действието е... се од кога веќе го имаме монахот како во наслово, тоа е за монах во Лесновскиот манастир, кој што мене ми е исклучително драго место, во кое што често одам, го посетувам. Значи, се работи за действие кој се случува во Лесновскиот манастир, дел од действијата се случува тука во Скопје и главниот чин, тоа е главната случка се случува во малото градче Пробишти, нели кое што е најблиско до Лесновскиот манастир. Намерно кажуваш случка, затоа што всушност станува збор за еден немил настан, така? Да. Па да не го окарактеризираме да, веднаш. Да. Еве, да речеме, станува збор за убиство, така? Вака, тоа може да му го откриеме веднаш на читателите, прибидејќи на задната корица, тоа е самиот почеток на романот, дека имаме роман почнува со едно самоубиство на една млада личност, да, девојка од Пробишти. Едно, морам тука малко те прекинам, зашто и мене ме месецна ти сега пред да влеземе во студио. Како се вика таа младата девојка која што е жртва и која што се самоубила?
искра, значи понекоја случајност. Да. Добро. А види, оно што не е слично е што е млада девојка, така што тука нема шанси, да. Да. Тоа и сега целиот роман претпоставувам се расплиткува вака сега, тоа. Вака сега искра е личност која што точно еден месец пред да посегне по својот живот, таа е силувана на од непозната личност за која и таа не знае и за нејзиното силување осуден, прогласен за виновен, нејзиниот класен раководител, со кого таа последно се заминува од матурската вечер, а точно после матурската вечер се случува тој немил настан по неа. И... Веќе е интересно да ти кажа. Да. И после 10 години, тоа е само еден почеток на романот, и после 10 години се, откога инспекторот ја издржува затворската казна, професорот ја издржува затворската казна, а се случува действието од кога тој е пуштен на слобода и доаѓа до една поново истрага на целиот случај. Не го водат полициски службеници, го води една млада новинарка, ваша колешка на некој начин. И станува збор за доста динамичен роман. Има некои доза и на романса во него. Ама пак не кажавме за монахот или може би не треба да се каже? Монахот може би да го скриеме, да видиме што чува монахот. Читателот да открие што чува монахот. Мислам дека нема да имаме време да вклучиме двајца гледачи, но еве да им кажам дека може да се јават додека разговараме во реже, да ги остават своите податоци и ќе си подигнат по една книга од Тајната на монахот во Сакам книги, во центар што се наоѓа Карши Соборниот храм. Така во интерес на времето. Сакам малку за самата промоција. Рековме на 20-ти, дури и ти и сите биле изненадени од големиот интерес. 4-5 часа траело подпишувањето на книгата, дружењето со читателите? Да. Јас на сајмот во Скопје се појавив најпрво само на кратко во петокот. Потоа мојата официјална промоција беше на 21-ви закажана. Тогаш се појавив некаде на Пладне и навистина тоа се случи. Очекував интерес за мојот роман, привидејќи веќе не беше прв со оглед на тоа како помина предходните два. И според коментарите кои ги добивав пред сајмот, откако се објави дека имам трет роман, Тајната на монахот, и го видов дека е голем интерес. Но искрено не очекував толку голем интерес од читателите и се чувствува посебно ми е драго. Верувајте, мислам, тоа ми беше една од најубавите работи што ми се случи од кога пишувам книги, толков интерес за наш македонски автор, посебно ми е драго и сум, еве, користам ова прилика да му се заблагодарам на сите читатели, независно на оние кои успеа да дојдат и оние кои што дојдоа и нели и не дојдоа за таа причина и останав и во наредниот ден се најавив дека ќе присуствувам и во недела за тие што не успеа да добијат книга со подпис од мене, така и наредниот ден бе присутен на сајмот и со така имав средба со читателите. Порано имаше изјавено дека, за жал, нашата публика нема доверба во македонските читатели, но дали сега, еве, веќе ова се смени? Мислите во македонските автори? Да. Па мислам дека, так ќе кажам, јас сум релативно млад како автор, познат сум изминативе 2 години, но со оглед на тоа што го добиваме оние од претходно писатели, информација од претходните писатели, оние луѓе кои се вклучени во продажбата на книгите и воопшто во изнемувањето на книгите, факт е дека довербата кај во нашите писатели била многу мала, но за среќа во последните неколку години се повеќе се зголемува довербата, дури и добив некаков податок покрај тоа што ете, мојот роман испадна дека е многу баран, Тајната на монахот, нели, на сајмот, добив информација дека и новитетите од на нашите македонски автори се во топ 20 продавани, зборувам во издавачката куќа Сакам книги на самиот сајм. Значи тоа е полека македонската читателска публика дава се поголема доверба на македонските писатели. Тоа е посебно драго и
потик за сите нас да пишуваме повеќе. И за самиот крај само уште да те подпрашам, знам дека самиот на книга е празник и за читателската публика и за самите автори. Сега ти секојдневно си обкружен со твоите колеги во полиција, да. А како беше сега помеѓу твоите колеги писатели? Каква дружба беше тоа? Па искрено, јас многу од времето го поминувам надвор од домот и многу често сакам дружба со граѓаните. И сега мене не ми е необична таа средба со колегите писатели. Знаем некогаш да размениме за нашите дела, начинот на пишување, како ни доаѓаат тие идеи, приказните, нели, фикциите кои ги пренесуваме на хартија. Но не знам, мене ми е обично. Тако ми и секој ден обожавам да бидам дел со граѓаните и така да професијата не дозволувам да ме ограничи, иако нашата професија е многу поразлична од другите професии, нели, често се сме важиме како репресивен орган, помалце превентивен и често сме со луѓе кои што се со судир со законот или па луѓе кои што имаат се оштетени или жртви од извршени кривични дела, но сепак сето тоа гледам да го надминам со тоа што ќе посветам доволно внимание со обичните граѓани, како и нели со моето семејство кое ми е неопходна поддршка, мислам голема поддршка во ова што го правам. И мињата на ќерките исто така се наоѓаат во романите. Да, тоа сакам да го напоменам, покрај тоа ќе извиниш искра, покрај тоа што и мињата на моите две ќерки се на првите два романа како главни ликови, инаку како коректура на моите романи и мојата сопруга која по пишувањето на моите романи таа прави техничка обработка и на романите. Ти благодарам многу за ова твое гостување. Времето ни е толку, а ти многу пишуваш, така што ќе одвоиме време во друга прилика. Слободанка, предпоставувам дека треба веќе да најавиме нешто за понатаму. Да, ќе најавиме. Јас ќе го поздравам уште еднаш гостинот. Секоја чест за вас со професиите. Некако не ми оди, меѓутоа, ете како е можно секога се работи нешто и го сакаш од мали нозе и со љубов. И само ќе надополнам за време на короната и писатели, ракотворци, уште многу други таленти произлегува и видовме. Благодарам и секое добро.